Осмото коло на Третата фудбалска лига Исток му донесе на Осогово една позиција повисок пласман на табелата како резултат на победата против Малеш од 2:0 и ремито на опште поле против Македонска Каменица во Свети Николе. Слога 1934 претрпе тежок пораз од Плачковица во Радовиш со 6:1, а локалното дерби во Делчево помеѓу Брегалница Голак и Китго од Пешчево го добија домаќините со 2:1. Еве ги комплетните резултати од осмото коло во Кочани и Осогово: Малеш 2:0, во Радовиш Плачковица ја победи Слога со 6:1, во Свети Николе Овче Поле и САСА одиграа 0:0, во Делчево Брегалница Голак и Китго Пешчево 2:1. Во Струмица Беласица постигна историски резултат против Конче Бирлик, победувајќи го со 24:0. Тиверија го совлада Напредок Здравје со 2:1, а Рудар претрпе пораз од Василево со 2:3. Екипата на Работник беше слободна. Прва е Беласица со 21 бод пред Плачковица и Осогово со по 18, Овче Поле освои 17, Каменица САСА има 13 бода, Китго Пешчево 12, Тиверија 11, Работник 10, Малеш, Брегалница Голак и Напредок Здравје освоија по 9 бода, Василево има освоено 8, Слога 1934 6 бода, Рудар 1 и Конче Бирлик е без бодови. Во наредното коло, Осогово гостува во Радово на дуел со Напредок Здравје, Слога 1934 ја пречекува Беласица, а дербито се игра во Македонска Каменица, каде САСА ја пречекува Плачковица.